Завршена е адаптацијата и опремувањето на Центарот за ран детски развој, што е сместен во училишната зграда во селото Тракање. Во него треба да бидат згрижени 30-тина деца на предшколска возраст од 3 до 9 години. Се работи за проект во вредност од околу 1 милион денари, што локалната самоуправа на Кочани го реализира со поддршка од УНИЦЕФ и од Министерството за труд и социјална политика. Според планот, Центарот за ран детски развој во Тракање требаше да започне со работа до крајот на месецот, но од општината информираа дека ќе се почека да завршат претстојните претседателски избори. Центарот е комплетно спремен, меѓутоа заради проблемите кои, односно заради претседателските избори, сме сопрени да направиме избор на персонал и затоа ќе почекаме отварањето да биде после претседателските избори, односно со примањето на соодветен персонал. Тој ќе биде даден на управување на детската градинка, значи како што е состојбата со детските градинки со оброци, истата состојба ќе имаме со оброци и за паралелката во Тракање, односно Центарот за ран детски развој. Со проектот за центри за ран детски развој, во општината беше планирано слична паралелка да се отвори и во Кочани. Таа требаше да биде сместена во комплексот Асном, но поради одредени технички прашања со просторијата што беше определена, сега се бара друга локација.